Oggettivalità di Gosseta, dobre dojde v ten Ovakilovský národný teatr. Najdůležitější samozřejmě není vyslúčit vaše mobilní telefony. Fotografírání i snímání za kamerou představata není dozvoleno. Prijatná večer vy posakuva vaše teatr. Ve ti tuka si, gotova si, hajde, kaj daj kaj dojet. Godne, šo priješ? Ko i jas? Pa više si stajala vina. A ne trebaše? Pa može pre da gi počekame, tako? Šišeto beše otvoreno, Pavle. За да дише, Рубе, за да дише. Ова вино ми рекоа дека треба малце да подише, за во целост да го истакнело својот карактер. И, како? Нема везе, слушай, не можам да го најдам оној декантерот. Знаеш оној што ни го поклони мајка ти што одговараше со сервисот за вручување? Е, слушаш ли? Да. И, не знаеш ка? Немам поим. Па? Што па? Како? Добро е? Мислам на Винцео, добро е? Не знам. Не е добро? А, да, добро е. Ей, а, да, добро. Да, не е добро? Подне, шо то папи? Што? Много квалитетно вино, верно. Но? Много квалитетно вино ти виха. Сакаш да кажеш много скапо. Па, добро се, да речеме дека е симпатично скапо. Ја купи две шишиња, ги отвори. Ама треба да ги притурам у декантер за тоа. Родне, не се сетјаш? Кај бе оној декантер у мајка ти што ни го поклони, а? Не се сетјаш? Не. Абе, како не се сетјаш? Прво викавме шо е ова, шо е ова, после ни кажа декантер. Одговараше со сервису за вручавање. Ти реков дека не се сеќавам. Што си запнал со тој бокал, Павле? Па шо се понашаш вака? Мислам, што ти е врзлото? Ти викам? Ова не е обично вино и самата го проба. Треба да се претури у декантер, само тоа. Не сваќам, стварно не сваќам. Зашто се нервираш? Не се нервирам, само... Само?
U stvari treba da razgovaram sa tebe. Da? Da. Što se slučilo? Romne? Ima neki problem? Da. Što je Ramona? Nisam sigurna vo vrska sa večerava. Nisi sigurna? Da. Zašto nisi sigurna? Misliš da nije kasno da im otkažem, a? Da otkažem? Misliš večerava? Da. Zašto? Ne znam, Pavle, nekako ne sam raspoložena. A što ti je bez ovo? Ništa. Slušaš, što mi zboriš? Sad te čeke stigne za 15-20 minuti, za pola sat. Baš za to, a ušte ima vreme da im otkažem. A, oček se. Pa ne ide to tako sad, pa ne može to tako u posljedna minuta. Mihail ti je najdobar drugar, tako je ima razbiranje. Ali zašto sakaš da otkažem? U stvari, čekaj, sakam da te kažem. Robert, ima neki problem? Ne samo, ne znam, Pavle, ne mi se sviđa takvi večeri. Za četvorica, vo parovi. Не сакам такви работи. Родни ме, се слушаш ли што ми збориш? Па два месеци ме тупиш дека никога не викаме на вечера. Јас сум ти кажала така. Па да, родни, и мисля дека ќе ти биде мило да ги поканам. Знам, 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 Павле. Ама утре ми е состанокот. Ке го представувам проектот пред целата комисија. Тоа е... Павле, и сам знаеш колку е важно. Со недели работам на тој проект и паметот ми е само таму, сваќаш? Ба зашто ни го говориш ова сега, последна минута, зашто? Па мислам дека идејата е добра. Мислам дека ќе ми ги смени малку мислите, ама ете, сум грешала. Повеќе ви сакала малку мир и тишина пред утрешниот состанок. Бе, злато бе, ова ќе порано да ми го кажеш. Знам, Павле, извини. Бе, глупо, бе, ја и двете шишиња ги отворив. Јас си ти ќе вечераме заедно. Па добро. Ќе го направиш тоа, те молам. Само речи им дека не се осеќам добро или нешто слично. Абе, мислам дека е штета, ама најде кога си заправаш. Те молам. Добро! Чекам се. Ако сакаш да им откажеме, нема проблем. Е, сега кинам ќе им откажем, ама... Дали е тоа вистинската причина? Мислам, дали ти стварно сакаш да им откажеме поради твојот состав? Ај, кажи ми вистина. Знае, ова нема никаква врска со твојот состав, така? Нема. Епа, ај, тоа ще кажи, што е работа? Да, што се случило? Родна, се случило ли? Да. Па што? Ништо. Родна, сега ми се сврта. Значи, цело време ми викаше, нешто се случи, нешто се случи, на што мислеш? И не ми вика на ништо. На Михаил. Мо? Мислев на Михаил. Добро, и? Се случило нешто со Михаил? Ама зошто си запнал толку? Гледаш дека не ми се зборува за тоа. Родне, бе, што се случило со Михаил? Родне? Не ми е пријатно да ти кажам, Павле. Значи, родне, волку малку ми фали да не полудам, затоа последен пут те прашувам и те прашувам смирено! Кажи ми што се случило! Не сум сигурна дека треба да ти кажам. Михаил ти е еден од најдобрите другари, така? Па баш тоа, треба да знам! Хајде кажи! Значи, родне, еве сад ти кажи. Ако не ми кажеш, не ми се јави. Преска кога бев да купувам кај ГТЦ, освари не баш кај ГТЦ, туку знаеш улицата што поминува од плоштад кон рекорд, не на улицата Македонија, туку една... Океј, родне, добро, ајде скрати си билом шопинг, и? Бево такси го видов. Кого? Михаил. Си го видела Михаил на улица? Да. Излегуваше од една продавница, ја споминам во такси покрај него. И сега за тоа сакаш да ја откажеме вечера? Не туку затоа што во моментот кога поминував покрај него, тој се љубеше со една жена. Сакам да речам жена што не беше Јована, Павле. Со друга жена, е? Ме знаеваш? Не. Попладнево си го видела Михаил како се љуби со друга на улица. Да. Нема шанси, родни. Нема шанси. Михаил, нема. Нема шанси, веројатно си се препознала. Ти кажувам дека беше
беше тоа? Нема шанса, Верона. Михаил ми е најболи другар. И што со тоа? Како ми што со тоа? Па ти знаеш колку ја сакавам жена? Па ја обожавам. Си се препознала нешто, си друг си видел. Нема шанса, нема. Кажувам дека беше тој Павле многу убаво го видел. А Верона е Михаил. Да, Михаил. Михаил. Знам. Михе! Да, народно, што ми кажеш? Ништо не коментираш. Што да кажам, Вероне? Запрепастен сум. Каков си? Запрепастен! Павле, си изговора запрепастен сум. А? Ништо не е важно. А ја што ти отвара двете шишиња? Ништо не ти спомнал? За кое? На што мислиш ти за кое? Па за таа жена. Ти не знаеше дека има... А? Мислам... Знаеше? Која? Си знаел? Не. Си знаеш? Не, Верона. А како сум можел да знам? Родна, родна. Ей, Михе, да? Што Михаил, како си може да... Па, со Михаил сум најболи другар, ама него го знам исто толку добро како Јован, како си може да... Ова ми тој како кром од ветро небо, веро. И на мене исто. Ете, затоа ми е непријатна помислата да вечераме со да вечерва. Те сваќам, бе, злато, леле, колку те сваќам, сеар те сваќам, ете, те сваќам. Ама од друга страна, бе, Руне, па си викам, па, што не за сега, бе, тоа нас? Мислам, сака да кажам, тоа си е нивни проблем, не е наш. Може би, ама јас не сакам да ја лажам, Јована. Па, доволно е, да не кажеш ништо, да не преш муавет за тоа. Мислам дека е добро и има шанси да не откажуваме вечера, а? Ајде, Павле, нема шанси. Таа ми е пријателка. Е, па, баш за тоа, да. А што сакаш ти, да се преправам дека ништо не се случило? Да. Нема шанси. Како нема шанси? Па ти што, да не мислиш да ја кажеш на ја? Родне, па ти да не мислиш да направиш такво нешто? Не знам. Не знам, како не знам бе, па немаш право, не смееш. Родне, чекаш да те прашам нешто. Ти планираш сега да ја кажеш на Јована дека мажи ја вара? Абе, зашто ми го направила тоа? Затоа што таа ми е пријателка. Леле, мори, мајко, пријателка. Извини, Павле, ама така е, пријателка ми е. Извини? Ама таа е прво жена на мој најбољи другар, така? А Михаил ми е најбољи другар. А таа е моја најбоља пријателка. Ама ја запозна као жена на мој најбољи другар, така? Значи, еве, ако сакаш, од чисто хронолошки гледна точка, таа е прво жена на мој најбољи другар, па после твоја пријателка. И што? Што менува тоа? Како што мене? Тоа мене е многу работи и точка. Не менува ништо. Таа ми е пријателка, јас и таа сме близки и јас не сакам да ја лажам. Леа, Верона, знаеш како ме нервираш, како... Баш за тоа што ти е пријателка, Верона. Баш за тоа што ти е пријателка, ти не треба ништо да ја кажеш. Тоа толку очигледно. Ја не знам, како уште можеш да се мислиш за ова пријателка? Изгледа немаме исти сваќања за пријателството. Значи, гляда, како ме не живи. Чекај да те прашам. Каква корист бек имаш ти, ако Јована дознае дека мажи ја вара? Ај, кажи, каква корист имаш? А? Само ке ја изложиш на непотребно страдање, така? Сакаш да ја повредиш, тоа? Не. А, не. Е, па не кажу ништо! Веруј ми! Бошка, не стварно. Ја стварно не знам како е за сега, бе, па тоа не изе. Не сваќаш како е за сега, не изе? Да. Озбилна сум, Павле. Па ја сум много озбилен, бе. Добро, ти не гледаш во ова никаков проблем? Во кое? Сега кога знаеш, сега кога ти кажав дека го видов со Јована, со друга жена, пред неколку часа, ти немаш никаков проблем да ги пречекаш на вечера овде со Јована и да се преправаш дека ништо не се случило. Немам, бе. Нема! Извини, ама нема! Михаил ми е најбили другар. Окей, ама тоа си е негов живот. Што сака нека прави? Добро, окей. Не викам дека го одобрувам неговото однесување, али
Руде, абе да не навлагаме у туѓи животи се, молим те. Не го одобруваш неговото однесување, ама не го осудуваш ни премногу строго. Гледа, како... Рудне, зашо преме муа, бе, ја и ти тука, па не направил некој кривично дело, не убил човек? Не. Е, па не, тој само... Ко шо викаш ти, значи шо направил? Бацил некоја друга на улица, па Рудне, тоа не е ни... Тоа не е ништо. Абе, Рудне, јас само сакам да ти кажам дека Михаил и Јован, тие заедно се знаеш колку со години, се сакаат, се обожаваат, си друго е ситница, не мислиш така? Мислиш? Па, љубави, значи дај, молим те, па нема сега да правиме драма, затоа што наводно е шо набрел, бацил некоја друга на улица. Па, и што каде? Пред продавници. Добро, може би имаш право. Па имам право, веро. Да, имаш право. Такви работи редовно се случуваат. Па се случуваат, верно. Им се случуваат на сите. На сите. Добро бе, не на сите, не на сите. Мислам, сакам да кажам дека можат да се случат такви работи, така? Па не е нешто нечуено. И ај се, родне, молим те, ај, жити све, ај да не се преправаме, дека ние вечерва откривме, дека љубовниот живот може да биде понекогаш и... Што да биде понекогаш, Павле? Не знам, верно, не знам. Хаотичен, противречен, комплициран, така? Секој се става ја како знае и уме. Не мислиш така? Да, може би. А плюс што? Плюс што, што? Ништо. Не, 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 доискажи се. Не бе, добро. Види, Роне, Михаил ми е најбили другар, така? Да му значило нешто таа жена, би ми кажал сигурно. Што ја поима не, ете га злато, ете ти тоа, љубави, значи ја, не, абе, совршено знам, дека ти е многу, многу непријатно вечера, а, извини, ама ајбе, златичко, ајбе, ети, да си го прифатим ова на едно филозофско ниво, а? Извини, Павле, стварно ми е жал, ама повеќе би сакала да ја откажеме вечерата. Премногу сум лута. Се познавам себе си. Нема да успеам да се преправам, а немам никаква желба да се доведам во таква ситуација. Да, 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 окей, окей, добро. Така ќе биде најдобро за сите. Да, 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 ко ти шо ќе кажеш. Еј, веќе стигна. Па стигна се. И? Што ќе правиме се? Ништо, ќе ми отвориме вратата, само љубави, љубави, чекай, чекай да се договори. Нема да им правиме мове ништо за тоа. Окей, ми обеќаш, љубави, убави се, лепотице, ми обеќаш. Родне, ми обеќаш. Не. Беше ти голем љубител на вина. Да, ама пробувам да издржам еден месец без да пијам. А, те сваќа. И уши колку ти остана? 30 дена. Вчера почнав. Штета, ама ова е многу добро вино. А, знам, ама знаеш како, морам да припазам малку. Мишко мисли дека треба да симне неколку кило. Светов се привртал на ова. Ја ова требаше да пусти у декантер. Ао, тогаш ќе го изразеше од цел својот карактер, ама мислам дека и вака ќе ти се свиѓа. Ај, чите. Шато, папи. Шато, папи. Ај, полачеш, полачеш, а? Не, не, не. Павле, не сакам да правам исклучици. Ама како сакаш? Ќе се кажа? Ќе се кажа? Јованче? Да, секако. Освен ако повеќе сакаш чаша шампањ. Ау, не знам. Сакаш шампањ? Не, не. Ајде да не отварате сега цело шише за мене. Имаме едно. Добро изладено. Мислам дека добро ќе ми дојде малку винце. Еве, ова е добро, многу добро вино. Продавачот у винотека да ми го препорача. Вика, шо ќе правите седенка? Седенка? Шато баби за вас. Е, само, ама мора да ќе го испиеме подоцна, Павле. Со вечера за. А за аперитив да се напиеме шампањ. Мислам дека така ќе биде повесело. Одам да го донесам шишето. Ќе ти правам друштво. Не! Што? Зашто сакате дојдете вие заедно? Мола? Па ќе дојам јас у вас. Што спориш, Павле?
Нема валја да одиме сите тројца. Да, ме глупуеш, човече. У тој случај, а злато ти остане тука, ти оди тој се ме знае. Уживајте само ќе одам. Не! Ма што? Бе, како само? Како само? Ке си ни гостин, кај да седи тука. Само ќе одам. Што? Злато! Да? Ти знаеш кај е шампањец. Знам. Па, ајде бе, Злато, ке биеш ли увезна некој донесеш? О, да. Еј, срце си, срце си, Злато! Еве, сега ќе го донесе. Ебе, друге, а? Добар си? Да. Ми излеш некако напнато? Не бе, супер е све, топ, топ, топ! И кога сме више, кај тоа, слушай. Абе, родне, треба да го представи својот проект. А, значи, дојде ден. Пред цела комисија, многу напорно работеше. Знам. Тоа ти е многу важен, затоа немојте да и замерат ако биде малце напад на овој случај. Окей, за што зборуваше? Ништо не знато, и викав на Јована колку супер и стои ова фустанчево. Доста. Кажуваше дека утре ти била презентацијата. Јас мислам дека сепак ова вечерава не е баш најдобра идеја. Не, немој да се грижиш ти за тоа. Да беше така, сигурно ќе откажа. Па ќе откажа, кој ме Јован ќе беше што ти е, бе? Јована, да ти турам една чаша. Не, може, не, това тоа! Почекай, ја ќе турам. Добро. А, интересно, и јас пред малку го помислив истото. За твојот фустан. Стварно? Фантастичен, Јована. Фала ти. Мишко ми го купи. Сега на шопинг одиш? Ми се случува, да. Сам не многу често, ама да. Ми се случува. Јовача е! Фала. Каде? Мо? Кога одиш да купуваш, каде одиш да купуваш? Одиш во ГТЦ, не на улицата Македонија, туку една од спротивната страна, таму одиш? Не, не баш, зависи. Зошто? Она! Зато! Да, фала. Значи, Миха, дај ме нешто напише, бе, шампајнац, бе, било што, вода земи нешто, а? Дабе, а? Добар сум. Добар си, а? А иначе, како си? Добро? Одлично. Цело време работи. Да. Имаш некоја нова книга објавена последно време? А, кога веќе го споменавме тоа, Михаил, од секогаш се прашував, кога ќе добиеш некој ракопис што ќе ти се види многу лош. Ти се случува тоа? Секој ден. Што му викаш на авторот? Едноставно дека нема да го објавам. Ама ако се работи за некој твој пријател, сакам да речам близок пријател. Дали ма ја кажуваш вистината? Родна ме. Што е, Павле? Се договорив, не правиме мога за тоа. Ама само прашувам, интересно е, не ли? Да, да, види, да. Ако се работи за некој навистина близок пријател, а книгата му е, не знам, исклучително лоша, тоа се разбирам, ако ги избирам зборовите. Ги избираш зборовите, па нормално дека ги избираш зборовите, па нормално, па нема да му плестеш у лице, види, другаче, книгава ти е джубр. Значи, и ти размислуваш исто како Павле? Во врска со што? Па Павле мисли дека лажењето е доказ за пријателство. Кај оти не оди ме, родне ме, родне, не сум рекол такво нешто. Не сум рекол, само рекол дека може би во некој случај не мора да се каже вистината, а тоа да биде потикнато од, не знам, од пријателство, од добронамерност, да... Така да па, тоа се нарекува обзирност. О, еј, леле, колку ми се свиѓа овој спор! Обзирност! Роде, извини што сум обзирен. Значи, не им ја кажуваш секогаш вистината на своите пријатели? Не разбирам, зашто ми поставуваш вакви прашања? Михаил, абе ти не ќеш ништо да се напиеш, да? А, земи бе нешто, абе, сакаш кока-кола, зеро имам, а? Или дечки бе, па видите бе, а ова, ордеверчево, никој не го погледа, па сапсун ги сецкал ова кашкавалчиња, бе. Ајде бе, дечки, лабајте кашкавалчиња, лабај, а? Сакаш да кажеш нешто, родна? У ствари нек не се најдобо една слична ситуација. Еден вид, како тоа да го наречам, морална дилема. Па си мислам дека може би ти би можел да ме просветлиш, затоа што немам поим како треба да постапам. Во врска со што? Одев по улица, поточно се возе во такси. Родне, што е, Павле? Па ништо, Верона, ама тоа не ги интересира. Па зошто мислиш така? Затоа што не ги интересира, Верона. Не, ебе ви интересира, не ви интересира, така? Како не интересира? Не ви интересира! Не ви интересира!
Значи, ај, шо има тука интересно да се возиш у такси? Мислам, и јас се возам у такси, и он се возим у такси. Мислам, ај, бе, деш, ај, да се премем уове за нешто друго. Јованче, кажи ме, Злато, како ти оди у агенција? Добро ли ти е са, а? Да, фала. Рудна, сакаш да кажеш нешто? А потем не треба да одиш да провериш до каде е јадењето. А? Кој е јадењето? А, не, рано е, Злато, рано. Сигурен си? 100%. Абе, друге, а, шо готиш? Рудна сака да каже нешто. Да, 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 извини, извини. Фала Јовена. Значи, дока... Зајачко, братче, а важна. Добро е, само се обидам да... Значи, докаде бев? Се возем во такси и одеднаш го здогледав сопругот на мојата пријателка како се љуби со друга жена. Не! Сопруг на твоја пријателка? Да. Ова, чека си. Родне, а ти нели ми рече дека тоа е само претпоставка? Така? Че, а башка, ти нели, нели си кратко вида? Ги мешаш луѓево. А да не правиме, и дечки, па да не правиме муавет, што има една теза дека секој од нас имало двојник. Е, мене што ми се случи еднаш, идам ја по улица и иде на кај мене еден и вака ми се смешка, значи што е, и ми вика, еј, Порче, кај си ме? И? Значи го фатив на дело со друга жена. Тој не те виде, така? Не, не, не ме виде. Јас поминува во такси. Ама јас го видов, го познав. Веднаш се јавив на пријателката за да ја прашам онака како е и сватив дека таа воопшто нема поим за ситуација. Сирота. Да. Сега се прашуваш дали треба да ја кажеш на пријателката што си видела, така? Токму така. А која таа пријателка ја познава? Што? Немој да ми кажеш дека е Силвија. Силвија? Силвија? Да, бе! Знаем дека не има овде со матери. Не, не, не е Силвија. Како не е Силвија? Силвија! Ти викам дека не е Силвија. Не е Силвија! Ја па мислев дека е Силвија. Извинете, моја грешка, моја грешка. Ако не е Силвија, тогаш која е? Ја познавам? Не ја познаваш, бе, не ја познавам. Не ја познаваш, бе, една пријателка, моја, мој, стара, стара пријателка, одна мајка ми страна, по линија на брак. Не ја познаваш таа пријателка. У секој случај. У секој случај, таа воопшто не е свесна дека мажот ја изненадил. Па ја се прашувам како треба да постапам. Визи, визи се, се прашувам, не треба да ја кажеш ништо. Ти нанесеш непотребна болка. Го знаеме твоето мислење, Павле. И моето мислење не ве интересира, така? Оке, добро, нема проблем, нема проблем. Ама еве, јас си допуштам да кажам дека, иако моето мислење не ве интересира, јас си допуштам да кажам дека може би тука станува збор за некаква, некаква безначајна случка. А ако ти и кажеш на таа пријателката, односно на таа пријателката што ние не ја познаваме, ние воопшто не ја познаваме, ти, родне, планираш да предизвикаш криза во нивниот брак. Ако предизвикаш криза во нивниот брак, чека се развод по твоја вина, бе, родне! По твоја вина! Друга, што се нервираш толку? Што се нервираш? Не се нервирам, па, не се нервирам, уопште, ја само сакам да си ги поставиме работиве такви како што се. Затоа што ако тој мажот, односно тој мај сопругот на таа пријателката, што ние не го познаваме, ја појма неам, не го познав, може би тој, дечки, тој сам ќе свати дека местото му е крај жена му. Е тоа, бе, дечки. Ја само тоа сакам да ми го кажам, ја само викам дека сите мислиме на исто, ја, родне, гласам за обзирност. А ти, Јовена, што мислиш ти за ова? Ох, не знам, не е лесно да се каже. Сакаш, се работи за лично што ја сака. И никако не можам да се решам која одлука е поправедна, која по-добро ќе изрази мојата почит кон неја. Те сваќам. Еве ти, например, дали ти повеќе би сакала да не знаеш? Јас? Да. А, сакаш да ми кажеш Мишко ако го начека некој со друга жена? Абе, не веројате пример! Ама, ајде, добро! Знаеш дека никогаш не сум размислувала на таа тема, ама дефинитивно не би сакала некој да се осуди да ми каже такво нешто. А? Да, повеќе би сакала да не дознам ништо, отколку некој од страна да ми се плитка у мојот личен живот. Дури мислам и дека некој работи е по-добро да не ги знае. Мудро дека е по-добро. Некој некогаш е мудро да прифатиш дека ти, во ствари, и не мораш да знаеш се. Така бе, Јовачево, ти многу мудро бе. Многу мудро.
Значи, ти повеќе би сакала да не знаеш. Не, бе, сега ти кажа дека не би сакала. Јас најмногу би сакала никогаш да не ми се случи такво нешто. А тоа се разбира, да. Ама и нешто не сум многу загрижена во однос на тој поглед. Ама во секој случај такво нешто никогаш не може да се случи, затоа дечки бе. Дечки, ајде да се правиме за нешто, тргуваме за друго не. Јонче, ти ја преска те праша, како ти е тебе бе, како ти е у агенција? Како ми е, мислам, што и да ти кажам, ке те излажам. Зошто? Па, посебно сега, од кога Симона отиде во пензија, имам толку многу работа, што работната недела, мислам, како ја ти кажам, ми трае една цела вечност. Исцрпена сум. Не, уопште не изгледаш така. О, фала ти. Не, не, стварно. Од преска те гледам и си викам, ти изгледаш прекрасно. Навистина прекрасно. Фала. Не мислиш ли ти така, Мика? Што? Дека и ова не изгледа прекрасно. Ај, немој се, ја те молам. Јас, не, не, јас морам да признам дека чувствувам неверојатна слабост кон жена. И јас исто така. Мамата мојата жена. Одам утре во Солун неколку дена да се одморам. Па така, Јонче! Сам? Да, сама, замисли. Ке одам малку на таласотерапија, баш тоа ми треба да се опуштам, знаеш. А ти не сакаш да одиш и ти, Михај? О, како не, на таласотерапија. Многу би сакал. Имам рама. Да, Петрија. А што ќе правиш со сема сам во Скопје без жената? Не се секираш ти за него, мислам, оно одлично се снаја без мене. Не, не, не се секирам јас за тоа. Дечки ме, абе, кашкахоци ја ме, лабајте, ајде! Родна, што ти е? Мене? Па да, те гледам, некако си ми неразположен. Не, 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 уопште не. Неразположен? Само, пак размислувам за оној наш разговор. Кој разговор? Оно од пред малку. Се викам дека може би имаш право. Постои некаква мудрост во тоа да прифатиш да не гледаш некој работи. Па дај, јас така мислам, не мислиш ти дека е така? А, не, ги пак почна, бе, не, а, бе, дечки, бе! Абе, дај да си правиме мове за нешто друго, бе, да му се зди, ај си правиме мове за убави работи, за Грчка, бе, за Солун! Например, например, ако некој ден, еве, ако некој ден го начекам, Павле, со друга жена. Пак почна, о! Ако јас се сватив добро, ти сакаш да дојдам и да ти кажам, така? Да. То нема никогаш добра права. Зошто? Како зошто? Затоа што вие двајца сте мои блиски пријатели. Види, јас не би сакала да бидам причина за расправија меѓу вас двајца. Извини. Помагна, ама тоа бе, не може да се деси, бе. Ајде си правиме мове битички за нешто друго, бе. Тоа никогаш не се знае. О, како не се знае, бе? Како не се знае? Се знае! А ќе ти кажам и зошто се знае? Затоа што, еве, сега ќе ти кажам. Затоа што, да, понекогаш, стварно, може да биде многу, многу напорна. Ама ја ја обожавам бе жена. Јас исто така. Мојата жена. Родна, гледаш, на луѓето не им се свиѓа кога некој ми ја кажува вистина. Мислиш? Сигурен сум. Па ти не знаеш со колку автори се скарав на почетокот на мојата кариера само затоа што бев искрен. Искрено им кажувам, ама што мислам за мистера, како мислам? На крајот, на крајот. Истината ти е, мене ми беа лути, само затоа што бев искрен и им ја кажувам истината. Така, така. Да. Јас сум сигурен дека и таа твоја пријателка за која што ми раскажуваше до сега, на крајот тебе ќе ти се налути, зошто само затоа што си била искрена и си ја кажала истината. Значи, останува само лагата. Ајде да наричаме тоа склоност кон чување на тајните. Добро. Одам да го проверам јаденето. Не, безлото, почекај, ја кидам, ја кидам, ја кидам. Не, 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 се е во ред. Што се деси? Не, не, ништо бе, окей, све, само да го... Јас ли реков нешто? Не, бе, не. Да видам, може и треба фон. Не, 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 се, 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 се. Што? Се. Чекај, мислам дека е подобро... Ова? А, може е подобро и јас да отидам, а? Да, може? Да. А, ала, не, сигурен си дека не е нешто... Не, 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 не. Ојам да видам, веднаш се вратим. Што е? Бе, напната е поред јутрешниот состав. Нине, сериозно те прашувам, се случило нешто? Што се случило?
kaže. Dobre, deli, a? Ej, dečki, hvala, hvala što dojavte, ej, super veš. Dojte pak, žiti sve, ej. Mihael, aj se slušam, se pozdrav, ej, a? Pozdrav, pazite kako vozite, ej! И задоволна си сега? Много. Упай, тоя пише нещо. Вечерята ми беше отвратна. И на сите ясно ни го покаже то. Не знам дали си свестна што направи вече. Јас? Да, беше неподносливо од прв до последен момент. Ти реков дека не ми се свиѓа идејата за ова вечера. Но тоа не е оправдање. Фавле, требаше само да ја откажеш како што те замолив. Ва, замоли. Ме замоли 10 минути пред да стигна тие, ме замоли! Ама не можеш да се понашаш вака без лето. Па тие не се пријател. И за колку ги сакам, човече. Не знам дали си свесна колку одвратна беше према Михаил. Не, ајде, претеруваш. Вопше не претерува. Беше агресивна. Праше непотребни алузии цело време. Дори излезе од собаа без причина. Излегов да го проверам јадењето затоа што ти одбиваше да одиш. Ого. Нагло ја напушти собава да ни покажеш дека не се слагаш со она што го говориме ние. Ајде, злато, ве. Знаеш колку одвратно сум се осетил, човек. Не можеш да правиш такви работи, ме, родне! Добро. Виде како се однесуваше кон Јована. Кој? Михаил? Да. Виде? Каков гад. Не престана да ја гушка, да ја обсипува со нежност и внимание, да ја ласка. И шокантно е тоа. Јо, не разбираш. Што? Што не разбираш? Не знам. Ова вечера беше една од најтажните работи што сум ги видела во живот. Фис, а ке речеш, јас сум претерана. Не, стварно. Да, ама, родне, молим те, тоа не е причина да бидеш толку непријатна. Остане малко. Вино. Ке ми туриш една чаша? Шурно, две флаши. Какво сакаш да биде? Башка се е отстоено. Стварно мислиш дека се однесувам лошо? Да. Добро, толку е поотвратно.
Не знам зошто тоа го доживувам толку тешко. Ама секогаш било така, Павле, уште како дете. Не поднесувам лаги. Деве, родни... Ме прават агресивна. Не се лудиш? Значи, како ме нервираш? Много ми е жал. Добре, еве, ки се јавам утре на Јована. Ки се извинам, ки речам дека не сум се осеќала добро, дека сум била во некоја чудна состојба, не знам, ке смислам нешто. Супер, супер, супер. Ки се јавам утре, само те молам, Јована, не се лутиш. Павле, Павле, те молам, Јована, не се лутиш. Еј. Не ти се лјутам, бе, злато, не ти се лјутам, бе. Не ти се лјутам. Ама ти, много строго го судиш, бе, Михаил, уопште не му ја знаеш цела ситуација. Па немој да мислиш дека и на него му е лесно. Зашто збориш? Па за тоа приказам. Тоа му се десило. Не дека сакал да му се деси, му се десило. Зашто збориш, Павле, за таа жена? Зошто мислиш така? Па он така ми каже. Мола? Што рече сега? Која? Михаил ти кажал. Не знаеш, баш. Ти си знаел? Не. Си знаел? Не бе, родна, чекај се. Како не, Павле, како не, сега кажа. Михаил ти зборувал за тоа. Ќе се разбирате како ти зборува. Тој ти е најдобриот другар. Значи, Павле, знаеш за ова работа, да или не? Не знам, мислам дека како порано нешто кодно ми збори. Значи, си знаел? Добро, окей, сум знаел, ама така технички сум знаел. Ама не знам дека уште трае, веро. Ао, плюс тоа е стара приказна. Ај са, у деталите влагаме, родне, доста ми шема. Зошто ми рече дека не си знаел? Родне, молим те, жити све! Значи, доста! Ај да преми муаве за нешто друго, ај, жити све, молим те. Любови, а? Винцева, а? Шатова, Винцева, Винцева. Касно е, бе, злато, ајде да си леген, ајде, касно е, утре има, ај, састанак, ајде, Любови, ајде. Ти кажал? Абе, еднаш нешто мислам као да ми збореше, ама многу неодредено. Кога? Бо не ја знам, порано, неам поема, не се сеќавам, веројатно, ајде. Добро, ме ми кажа. Ми кажа, окей, ми кажа. Неколку пути ми зборува за таа жена, шо ти кажа? Му го свртела парото. Го пукнале хормон. Срамотила си, веројатно. Ама, види се, вата, Любе, значи, пак ќе ти повторам. Ја стварно знам дека не се осетеше пријатно вечер, ама што сум ја тука крив, бе? Што можам ја тука? И више, дај касно е, ај си бегуваме, ај! Павле, зошто викаш дека му го свртела паметот? Па он така ми каже. А одамна ја познава? Не знам, појма не, ама знам само дека многу му е тешко. Јатам. Види са, бе што си иронична, бе? Од кај ги знаеш ти деталите за таа приказна? Очигледно знам многу помалку од тебе. Не, па еве сега знаеш. Сега знаеш, бе, сега знаеш. Се мачиш, колку се мачиш. Ама, го пукнале хормони. Зашо? Ама, види, Јована е жена на неговиот живот. Многу е сака, многу е теб. Ја сака, ама ја лаже. Е, добро де. Па тие две работи не мора секогаш да се противречни. Стварно? Ој, Ирона, па ти да знаеш само колку е тешко да сачуваш се за себе, ао, верен. А од каде знаеш ти? М? Од каде знаеш ти? Пак се, Ана, види са што ми прави ваквира. Абе, родна, ја само сакам да ти кажам дека лажењето понекогаш може да биде и доказ за љубов. Спротивно на тоа што викаш. Лажењето е доказ за љубов. Па да.
Па добро, понекогаш, не секогаш. Мислев дека лажењето е доказ за пријателство. А може да биде и за љубов. Аха, сега значи важи и за љубов. Ова многу практично. Ама не секогаш, не секогаш ме родна са, не секогаш. Може ли да те прашам нешто? Ама сакам искрено да ми одговориш. Искрено, веро. Ова го кажуваш за да го одбраниш другар ти или навистина така мислиш? Жодне, мислам, абе, зашто се расправаме ја и ти, бе, одека, зашто се караме, бе? Не се караме, Павле, не се караме, разговараме. Епа, ајде, љубави, ајде да разговараме, бе, за нешто друго, бе. Што ти е сега, бе? Ништо. Само се обидувам да ве замислам. Кого те замислиш? Тебе, Михаил. Се обидувам да ги замислам тие ваши разговори, тие такви ситни машки исповеди. Ми се гадли од вас. Ај, како тоа од вас, бе? Па како тоа од мене? Па ја не сум се учесник во оваа работа. Не си. Не сум, бе, родна. Запрепастен сум. А? Запрепастен сум. Зарем не ми одговори така пред малку, кога ти реков дека го видов Михаил како се љуби со друга жена? Добро бе са тоа. Се преправаше дека не можеш да се соземеш од тоа. Не рече. Дека ти дошло како огромно ведро небо. Не и ако совршено добро си знаел за таа работа. Не. Убаво гледаш дека си соучесник. Соучесник си, Павле. Соучесник си. А јас мислам дека тоа е одвратно. И за неа и за мене. Не, Павле. Работите би биле многу поедноставни кога сите би си ја кажали истината. Родне, што би кажа сега? Родне, бе. Родне, значи, сега да ти кажам одма, ако сите би си ја кажале вистината, па нема да остане пар на земја, бе. Нема да остане пар на земја, бе. Добре, бе, така е збор. Не, можеш ли малку да ми ја разработиш ова мисла? Многу ми интересира. Како ме не виждаш, родна? Ја само сакам да ти објаснам дека пистината понекогаш може да лагата понекогаш може да представува начин како да ги поштедиме други. Одушевена сум што го дознавам ова. Не ми мислиш. Сакаш доказ? Може? Еве, на пример, да го земеме вечерашниот случај. Еве, ај, да речеме дека сите сме си ја кажале вистината вечерва едни со други. Па ти сваќаш ли како кланица ќе беше тоа? Па ти ќе кажеш на Јована дека машија вара. Супер, одлично, топ! Ќе бевме сведоци така на мала брачна криза се, ама кој што сака родне нека каже, тоа е многу супер, фантастична гледка! Потоа ја, што, ќе морав да додам на Михаил да му кажа, он е супер ураник, али дека книгите што ги пишува му се катастрофа, не е видера. Пошто ќе ја сега сум му најболи другар, така, ја морам да питам искрен со него и да му кажам сите ти работи у таа секунда, родне. Он однак ми се наѓаше. А можам да замислам дека и по откритие во што ќе го направеше ти, немаш да те премолат ни на тебе. Значи, види, вака са, ако сакаш да си ја резимираме целава работа, значи, ако си ја кажахме вистината вечерма сите, Михаил не беше премолен со мене, не беше премолен со тебе, жена не беше премолен со него, супер, фантастично! Аби, ептен, ја не сум видел боја гледка. Само ми се чини, родне, дека малце ке ни беше тешко да најдеме садничка тема на мулаве во текот на вечерта. Што би се случило, Павле, ако ние си ја кажеме вистината? Не си ја кажуваме вистината, бе, злато. Немаше да остане пар на земјава. А, добро. Не, ти го рече тоа. Извини, глупо, кај го најдам по тој израз, опато, пичко. Значи, ние си ја кажуваме вистината? Си ја кажуваме, бе, злато, си ја кажуваме. Мисля, како можеш вакви работи да ме прашуваш, бе? Љубави, па што ти е сега мислам? Па си видела мој другар како се бацува на улица, па што има врска тоа со мене, бе, љубави? Абе, љубави, па ја те сакам те. Па ти знаеш ја те колку те сакам, бе, злато. Па никад не сум ни престанал да те сакам, бе, злато. Затоа молим те, жити све, родне. Дај, молим те, да не се упуштам во вакви
Какви лоши дискусии, народе. Амер. Сигурно сваќаш дека ова малко ме потресе. Кој? Па тоа што рече дека лагате на крајот на криштата е добра работа. Лагата била добра работа? Јас сум рекол такво нешто... Не, бебе. Би ги извртуе зборовите. Јоу, стварно? Да, стварно. Тоа е како отворено да си ми признал дека не ми ја кажуваш вистината. Нема виска. Ајде, Павле, ти се молам. Веќе 10 минути ме убедуваш дека лагата е доказ за љубов. Ама не, не за нас, веројатно, не за нас. А тогаш за кого, Павле? За другите? Па за другите, веројатно. За другите. Убеди ме. Убеди ме затоа што почнувам да се сомневам во се. Ти мене не ме лажеш. Не ме лажеш. Која? Да, ти. Не, веројатно. Одговори ми. Би ти одговори ме никогаш. Никогаш? Никогаш, веројатно, никогаш. Страшно. Што е бе страшно? Веќе не успевам да ти верувам во ништо, баба. Е, знаев ја дека кидеме на ново. Зашто не успеваш да ми веруваш во ништо? Запрепастен сум. Не, бе, како си се фатил за тоа да ми се... Не, тоа е само доказ дека не ми ја кажуваш секогаш вистината. Не, тоа го направи, знаеш, од дискреција. Па, слушай, родне, па нема валја да навлагаме у приватниот живот на Михаел. Па, ајде, маце, стај се ти на моје место. Па, јас сум најбори другар со него, ти си пријателка со жена, па... Па... А ти? Никогаш не си ме изневерил? Ја? Не, не, одговори ми. Ти почна ми плаваш, што? Павле, ти поставив само едно прашање. Дали некогаш си ме изневерил? Родна, зашто ми го поставиш овие прашања? Еј! Зошто ти реагираш вака? А ти се слушаш и што ми збориш, бе? Се слушаш и што ми збориш? Па после се што ми кажа вечерва, Павле, да, нормално е да го поставам ова прашање. Нормално? Да, нормално. Па бе, ја мислам дека е малце навредливо е ова. Навредливо? Навредливо, да, много е навредливо. Ме вредиш. Ајде, Павле, што ти, ајде. Се молам. Немој... Повреден сум. Друга. Од што си повреден? Од твоите инсинуации. Па ништо не инсинуирав. Само ти поставив прашање. И ја ти одговорив. Ма тоа не е причина да реагираш вака. Стварно си осетен. Ке видиш, ке видиш, ке видиш. На крај ти испанем, јас сум крив за се. Добро. Добро. Извините, мол. Ме простуваш? Павле, тебе ти зборувам, ми простуваш? Ти просто. Извини ако те повредив, стварно не беше намерно. Не, стварно, родно, не, мислам, стварно, не знам. Како уопште се довелавме до тука, бе, човече? Па може би Михаил и Јована си имат некакви брачни проблеми, ама то не е причина и ние у нивниот филм да навлагам. Не, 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 имаш право, имаш право. А, знаеш, јас пред малку бев искрена кога ти реков дека оваа вечера ми се виде, не знам, ужасно тажна. Таа го представува сето она што ме плаши во животот, Павле. Љубовта. Љубовта би требало да биде нешто чисто. Абсолютно, веројатно. Да сакаш некого, значи да бидеш вистинит. Така е. Да не мораш ништо да криеш. Така е. Епа, ете затоа. Што затоа? Па би сакала да си ја кажеме вистината. Кој? Ние двајце за. Зашто вистина? А што мислиш ти зашто? Нема појма стварно. Знаеш, веќе подолго време имам впечаток дека криеш од мене некои работи. Ајде, леле, сега пак измислија нешто. Гледаш дека ти зборувам смирено. Добро, бе, окей. Само би сакала да успееме да си ги кажеме работите. Ајде. Кој работи? Би сакала да ми кажеш дали некогаш си ми изневерил.
O, obsesija ti stane, a? Ma odgovori. Da što zašto ne mi odgovaraš jednostavno? Ma zlato me nema, što da te govori? Ma evo ti vjetuvam, neka nema da se iznerviram. Pa znam ti vjetuvam. Baba je. Ej. Ej. Zajedno smo je veke su godini, to je ka... Mislim, sosem je razbirljivo, deka... Не знам, може би имало искушенија. Нема да правиме драма од тоа. Добро, нема да правиме драма од тоа. За мене тоа и не е најстрашното. Дали знаеш што е најстрашното? Ова што го видовме вечерва. Двајца луѓе кои не си ја кажуваат вистината. Не сваќаш што ти зборувам? Да, те сваќаме, злато, све те сваќавам. Малце сум изненаден. Изненаден? Малце. Самиот пред малку рече дека ситуацијата на Михаил ти се гледа сосема банална и дека не сакаш остро да го осудиш. Па да. Е, па Павле, истото и со мене, па јас нема строго да ти судам. Не, чекај, моце. Овде уопште не стане збор за исто. Ја не сум бацуел друга на улица. Ама никогаш не ти се десило такво нешто. А? Никогаш не ти се десило такво нешто. На улица? На никое друго место. Бог да чува, родне, не ве. Значи, никогаш не ти се десило така? Не ве, роде, бървето. Ете, гледаш, не ти верувам. И па ај сад да измислам нешто, само кем да ти направам, може? Значи, никогаш не ти се десило така нешто? Родне, родне, ти свесна си на кај трга муабетов, а? Свесна си шо правиме муабет? А јас и ти само разговараме... Искрено и отворено, толку. Добро бе. Павле, може ли тоа да го правиме? Знаеш многу добро. Знаеш, може ми и да се смееме, ако са... Да, бе, да, може бе, лов! Ама тоа не е најважното. Тие работи не мора да значи дека се важни. Знаеш зошто? Затоа што јас и ти се сакаме. Да. Епа, еве, кажи ми, не ти се десило ниту еден единствен пат. Добро, што сакаш ти? Сакаш да личиме на Михаил и Јована? Не осети вечерва колку лажно звучеше сето тоа. Зашто ме гледаш како да мислиш дека ти проставувам стапица? Ја не сакам, зашто ми ги поставуваш овие прашања? Морам да се ја вратам до вербата во тебе. Многу едноставно, Павле. Да осетам дека можеме да се ја кажеме вистината еден на друг. Дека јас и ти, еве, не сме како нив двајцата. Дека јас и ти се сакаме. Те молам. Те молам, свати го ова како услуга што сакам да ми ја направиш. Го барам ова од тебе, Павле. Како доказ дека ме сакаш. Па, добро. Океј. Стварно сакаш да бе? Сакам. Ко си сапнала толкова? Океј, ми се десило еднаш. Задоволна си се? А, одамна се деси тоа? Не знам, тоа не се сеќа, порано беше много. Не, не. Како се деси? Ај се, родна, ај. Не. Сакам да ми раскажеш. Значи, родна, сакаш да ти ја кажам, истина да ти ја кажам. Ај сега да си лека, ај. Не, напротив, не можеме, имам потреба да ми објасниш. Што да ти објасниш? Па тоа што се случило. Ајде, кажи ми. Не знам, бе, не се сеќам, заборев тоа. Давна беше, поима. Престани. Абе, добро, добро. Еве, барем, кажи ми, која била таа? Ја познала? Не, не. Зашто си толку затворен? Бе, нејам што ти кажа, родна. Ама зарем не гледаш колку сум смирена, мислам, стварно не треба да се плашиш од ништо. Еве, дали ти префрлив? Па? Добре, бе, имаше една жена, беше таа. Една жена, ја светна. Случајно се пат. Многу глупо беше и тоа. А кога се деси тоа?
Прошло лето се Да, да, тоа ще се деси. Прошлото лето се деси, тоа ще се деси случайно и така се деси. И така се деси. Да. Сакаш да кажеш дека од нигде никаде ти се најде во незиниот кревет, така? Полека, полека, Роне, дајте, молам. Не, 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 што ме молиш, Павле? Што сакаш да постигнеш, бе? Сакам да разберам. Бабе, нема, бе, Роне, што да се разбере. Нема што да се разбере. Ти вика, ми се десило еднаш, ама тогаш ја, ете, многу брзо сватив дека не сум таков тип на човек и кидна воно. Тебе те сакам, многу те сакам. Да, остави ме. Кога се деси тоа, Павле? Па, прошлото лето, ти вика. А во март годинава, кога отиде во Банско, наводно службено, дали на тоа се сеќаваш? Јас се ти се расправавме, затоа што бев убедена дека таму си договорен да се најдеш со некоја. Таа беше во прашање, Павле? Чекај, малце се мири се. Значи... Значи, очигледно, таа била. Не бе, не бе, не бе, не се толку едноставни работи, бе, са... Што? Со неа си бил? Не, бе, родни, Павле, Павле, тоа беше во март месец. Во март месец, Павле, па ти знаеш ли колко обично месец има од летото до март? По тоа се рече си 9 месеци подоцна. Гляш, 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 гляш колко агресивна ставеш? Не, не, гляш, не, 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 браташ ли ти што ми кажуваш? Па ти не си имал само милива афера, ти очигледно си водел двоен живот. Не, бе, кај отиде ти, бе, како не, како не, бе, како не, си пратиш ли? Па ти, ти со месеци си ме лажеш, со месеци, ако добро разбрав, ти си спил со таа ороспија. Ей, ороспија се, кај отиде. Роди, бе, шо преиш? Те напуштам. Ей, како ме не напушташ? Тргни се да поминам. Роди! Павле, тргни се да поминам. Роди, жити се, значи ти инсистираш? Не, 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 Павле, не сакам да разговарам повеќе со тебе. Роди, не, бе, чекам. Павле, тргни се да поминам, не сакам да разговарам, не сакам да те слушам. Добре, Роди! Отвори ја вратата, ей, отвори ја вратата! Благородна, сместа да си отворила вратата! Родне, бе, зашто ми правиш вакви работи, бе? Абе, глупости се ова, бе! Родне, родне, ај отвори ја вратата! Родне, љубави! Па, ти знаеш ја колку те сакам тебе, бе? А, бе, љубави, да знаеш колку те сакам! Не, бе, не, знам, не, не, погреш, не, а, љубави! Абе, ти сезав! Ти, па вајда не ми поверуе, бе! Сега не, не, не може вака да ме... Ти барам две минути, бе, две минути. Љубај, две минути, бе, две минути. Што е? Абе, Љубај, а да знаеш ти ја колку те сакам тоа. Па ја, извини за вчера, извини, молим те, молим те. Многу сум глуп, глуп сум човече, како, гледам, не... Не знам, бе, Љубај, ти толку многу инсистираше вчера. Е, те ми притискаше тоа. Признај, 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 што ја не знам што ми стана, бе, у еден момент. Ја измислив таа цела приказна и го кажав тоа, шо има за мој скач. Значи тоа било? Да, Љубај, па те зезам. Немој, ми поверуе? Немој, Љубај, немој. Немој, пошто нема врска таа приказна. Не, не сум имал ништо, никак, ништо со таа жена. Стварно мислиш дека ќе ти поверувам ово? Добре, са, ситуација не ми иду прилог много, ама добро, окей. Ај се слушай, слушай, може? Љубај, ти бе вчера, ја не сум видел такво нешто. Ти толку многу инсистираше, ја чабе ти викав, абе, не сум те преварил, не, не, ти, признај ми, признај ми, признај ми, го бариш тоа од мене така, као тока са љубов, као да ми веруеш, е па ја го измисли весето тоа и го кажав оно што ти сакаш да го чуеш. Љубави, ама ти се кура, живи се најмило, ама не е вистина тоа, Љубави, Љубави, го направив тоа, љубоморно да те направи. Да. Па да, бе, Па, види, мислам. Па, види.
Па да го правев тоа, бе, Любови, стварно, ја мислиш така ќе го правев? Значи, ти ме лажеш? Па нормално, бе, Любови, па, па не сум до толку глупе да му се смеиш. Любови, Любови, ама види се, чекай се, само сакам да ти покажам. Чекай, бе, малце, бе, застани. Само сакам да ти покажам дека, дека ваквиве разговори водат право у војна. И е, има право. Глед што се деси. На кауч спијав. Цела вечер. И тоа, тоа докажува, значи, дека Михаил има право да не ја каже вистината на, на, на Јована и обратно бе Любови. И само тоа сакам да ти го зовам. Само тоа. Само тоа. Имаше цела ноги да размислуваш додека лежеше на каучот и ти не смисли никаква попаметна приказна. Па ти се кунам дека се тоа е вистина, ништо тоа не е точно. Шо се смешкаш? Не, ништо, но онака. Значи, ако добро те следев, минатото лето, спротивно на оно што го кажа синок, ја ти не си ја сретнал таа жена. Не. И во текот на наредните месеци не си имал авантура со истата жена. Браве, родне, бе, леле, бе, Любови, ама зашто ми поставаш такви прашања, бе, после 20 години брак, бе, Любови? А, зимата кога отиде на конгрес во Банско, ти не се виде со неја таму? Любови, никад не сум те изнавирил. Ни у Скопје, ни у Банско, па ни у Битола, ако сакаш више да навлагам у детали. Извини, признам, многу глупа беш, а приказна, шо измисли вчера, ама не знам, бе. Не знам. Ја у еден момент се осетив као да сум у полициска станица, на распит. И све кажа, и шо треба, и шо не треба. А утро му би сакал да го смениш исказот? Е, пако може. Слушай, Павле, заводно се трудиш, не ти верувам. А, добро, окей, okay, нема... А, добро, нема проблем. Ја сега секи ти кажам за таа жена што се деси и што ја упознав, не прошлото. Ова лето ја упознав. Ете! Да, бе! Гледаш? Гледам, бе! Све ке ти кажа! И ја упознав и паси се. Без на вечера со неја. Хајде, Павле! Шо? Не ми верува! Бе, бе, бе! У еден ресторан, у еден уотмен ресторан. Паси се, паси се! Слушай, бе, ајде, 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 проблем. Трансфаренти сме, така, така, си кажуј ме све. А, ја испратив дома и со такси. Ама се разбира и остави долу пред влезот на незината зграда. Што? Не! Она ми викна на пијачка една горе кај незе долу. Гледаш ми, тоа ти го кажа. Трансфарентен сум, така? Све окей? Ама ти одби. Што? Е, не! Се качивка е не, ја тачно знаеш што значи тоа. Дојка мене на пијачка, бе. Се качивме. И како се качив? Ми почнахме да се соблакаме. Ти се осети лошо. Е, па така ли? Затоа што на тебе мислам за тоа. Не може. Мислам, окей, признам, имаш искушение малце сега тука, ама не, не, си извадив од памет и кидна. Ова ти го кажувам за да ми ја, да ја знаеш цела вистина и да ми простиш! Зашто да ти простам, Павле? Па нели ништо не си направил со таа жена? А? Зашто точно сакаш да ти простам? Па за тоа што те лажам, бе, Злато. Извини, извини, глуп сум, глуп сум, глуп сум. Злато, ти мислиш дека мојава приказна е неверојатна, така? Епа, епа, управо си, управо си. Така, вопште не е убедливо. А тоа ти докажува дека е вистина. Стварно? Да, бе, па, па, Љубави, па да ти кажувам нешто, па, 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 нешто да те лажев, стварно, мислам, ќе ти кажев нешто што не може да се провали, човече, а ја мислам, ова, ова, мислам, приказна моја ноце тънка, така, смрди за лага. Тоа сум се качил, као сум се соблегу и како го, и су кидно. И за кој ќе поверува такво нешто? Па тоа ти докажува дека е вистина, бе, родне. Стварно мислиш дека сум толку глупава или што е работата? Не, верно, некако глупава. Во секој случај ситуацијава е многу смешна. И поскоро би требало јас на тебе да ти се извинам. Ти на мене? Зошто? Та, не требаше да реагирам така. Не.
На крајот на краиштата јас те принудив да зборуваш за тоа. Дури и те преколнував да го направиш тоа, Павле. Јас немаш, не требаше да се реагира по тоа така жестоко. Ма сакаш во тој момент како да се урна нешто во мене. Сваќам ме, љубави, сваќам ме, многу ми е жал. Много. И на мене, Павле, и на мене многу ми е жал. Не требаше да реагирам така жестоко, особено затоа што... Затоа што? Не, ќе разговараме за ова вечерва. Морам да одам. Чекај, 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 извини, извини. Што сакаш да ми кажеш? Ништо. Ништо. Како? Само сакам да знаеш дека синоќе кога ти кажував дека треба да можеме да си ги кажеме работите еден на друг. Јас не ти посалував стапица. Знам, бе, љубави. Кога ја спомна таа жена, Павле, полудев. А тоа беше толку безумно и неправедно со оглед на тоа дека јас го имам направено. Знам, бе, љубави. Мо? Мислам дека синокешниот разговор во извесна мера го започнав за да ти го кажам ова. Што да ми кажам? Што ми збориш? Павле, само се надевам дека нема да ми се љути што реагирав толку жестоко. Не. И што те оставив да спиеш на кауча. Не, бе, љубави, не, воопште. Ја не ти се лјутам, ништо не ти се лјутам, само чекај го сам сега, ја нешто тука, ја добра. Не сметам што ја работава. Што ти се десило да и на тебе? Да имам врска. Мислам, цела ноќ размислувам и си викам дека не можам јас да барам од тебе да ми ја кажуваш вистината, ако јас од своја страна кријам работи од тебе. Шо ми преш муавет сам? Ти преш муавет дека си ме изневерила? Тоа ми го преш муавет. Те молам, проблем, нема да се лјутам. Не бе, не ти се лјутам, нема проблем. Само кажи кој бил тој, шо е работава? Кажи која приказна е таа, а? Не е важно тоа, Павле, тоа сега е минато. Лажеш. Сакам да ми ги кажеш. Што да ти кажеш? Вистината да ми ја кажеш! Дамо што ти ја кажав. Бе, дот? Како и да ја морам да одам? Тоа си ти нормално, останеш тука! Павле, морам да одам! Остануваш тука! Павле, вечерва ќе зборуваме за ова. Те молам, Павле, многу добро знаеш колку ми е важен овој состанок. Па не смем да си дозволам да каснам. Што ми збориш? Што ми збориш? Што ми збориш? Бе, јаве, ти сега чидаш на работа, ја пред две секунди дознам дека ти си имала афера. Павле, те молам. И тоа се друг маш! Па кога било тоа, бе? Каде, свеста, у овој момент да ми кажеш, кога било тоа? Те молам, смири се. Што се смираме? Кога било тоа? Те молам, Павле, што е тоа важно, не е важно, значи тоа е поминато, било поминало, значи во минато е. Не, се баш. Ти ова го правиш да ме направиш ли во морен, така да ме повредиш, така? Ма мисли си што сакаш, како и да ја морам да одам. Не можеш, какви работи ми? Кој бил тој? А, го знам ја, го познам. Ајде, да ми кажеш, сега сместа, у овој момент, кој бил тој? Кој бил тој? А што мислиш ти? Кој би можел да биде? Ми не е. Цело сафајле си ги вртам сите филмови. И не јас... ќе путкам да... Другар, другар, не смееш да си го правиш тоа на себе. Знаме, врата, ма потешко е у мене, у пичко, вътре, че ќе се побудала, бе. Немо. Фала, брат, шо дојде. Дебе, бе. Што си другари? Така. Ма нема, те усетив ја тебе уште... Уште по телефон те усетив дека ич не си дома. И? Сто пути ја бара, бе, не ми дига. Не ти дига. А со бајле беше состанок?
Сега нормално дека не ти тига, па. Нормално дека не ти тига. И си викам да не е оној Николовски, бе? Старија? Архитекта? Архитект. Старија. Па да, не држи вод. Па не. Па не. Ама не знам, бе, си... Не, ти си да чуеш како му се лигави, па си викам да не... Ама не. Не, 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 родна, никад не би легнала со таков тип на човек. Бошка, каква корист од тоа? Од кој? Да знам кој бил тој? Па и тоа. Бабе, не ти кажала дека тоа е завршена работа, така што? Но не ми кажала така. О. Е, па мислев... Не, па ти ми кажа дека... Ти кажала дека... Тоа е минато... Не, бе, не што ти кажа така. Абе, другар. Може да те прашам нешто? Мислам, чисто... Просто, ако те разбрав добро, пред тоа тебе да ти каже дека имала афера со друг маш, така? Ти неа исто си и признал дека се гледаш со некоја друга, така беше? Така беше. Е, а не си ми кажал за тоа? За кој? Па дека се гледаш со друга. Па се шуме да ти кажа, нема врска. Ове другари. Тоа сад ќе ми се лютиш за тоа? Ове не, ама... Сега да ти кажам дека за такви работи се доверуваш на другарот, не на жената. Да знам. Хей, пак не разбирам. Зошто си признал дека ја изневеруваш? Тој толку глупа го, бе, Михаил, бе, па 100 пати ти кажам, бе, бе. О, не инсистираш, а знаеш колко инсистираш? Много, много е птен, ја у еден момент, помоштив и ја признал. От тоа ти произлегал целият проблем, бе, друга. Знам. Па то ти е основно правило. Знам. Како да си? Мажо, никогаш, значи никогаш не ја кажувам и снија на жена. Лепо. Знам, бе, а јас грешам. Добро. И, значи, викаш, она која стара са бајдамо, така? Стана и одеднаш ти кажа дека те изневерува, така беше? Така беше, брат, и тоа со некој што го познава. Зашто мислиш така? Па ми рече, а што мислиш ти? Ја викам, смесаво да ја малце, онака појако дигнав. Кажи ми, кажи ми, смесаво, кој е тој, кој е тој, ама вика, а што мислиш ти? А што се смееш? А, не бе, па ти ништо пријаде, нешто. Не, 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 кажи ми, знаеш за кого се работи? Михаил? Павле. Павле. Михаил, бе, знаеш за кого се работи? Ама вчера друго збореше. Што друго? Вчера на вечерата. Не ли ти кажа? Другарството не налага во овакви ситуации да лажам. Извини. А па значи ти знаеш за кого се работи? Е, па хајде да ми кажеш. Хајде, Михаил да ми кажеш. Павле. Михаил, инсистирам да ми кажеш. Инсистирам. Но. Па тоа е... толку очигледно. Павле. Абе, ајде бе сега, доста сега, не сум расположен за катанки, ајде, кај знаеш, кој е да? Никој! Никој! Абе, не ти изневерио! Не! Не, не, слушай ме, значи никој што те изневерио! Абе, ко ти види? Не, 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 значи, папа, не ти изневерио! Не, бе, абе, ора тоа, види! Била повредена, сакала да се одмери. Значи, Павле, никогаш не те изневерила. Абе, ко ти... Не, значи, никогаш не те изневерила. Ти кажа, вери ми. Она тебе била повредена и сакала да... Не, бе, не, чекай, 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 маса, чекай, застани, застани тука. Родне не е таков тип. Ма сакала, сакала она да... Да ти се одмрзди, бе, Павле. Да ти се одмрзди. Што рече, родна не е таква? Да. Сите жени се такви, Павле, сите! Мислиш? Ти гарантирам, па ја ти доказ за тоа што ти е. Која си ја прашал, со кого, што ти кажала? А шо мислиш? А шо мислиш ти? Епа, епа, бе ти го кажала тоа да те повреди, ебаве, да почнеш да се измачуваш.
сите можни варианти во главата, баш така како што си направил. И пази, да ти кажам една работа. Она нема да остане само на ово. Што сакаш да ми кажеш? Така да ти кажам дека ќе продолжи етолажа. Она може да отиде до тамо што не знам. Може да ти каже нешто да помислиш, абе ќе ти го каже она што највише ќе те повреди. А, ти гарантирам ќе ти каже дека спијала со брат. Па неам брат. Добро е мала и со некој друг. Е, например со, не знам, со мене. Или со некој друг, не. Ма не! Па каре, бе? Што? Не, бе, па не, бе. Е, родне, до толку не е глупо. Не, бе, не, бе, не. Не, бе, не, бе, браче, не, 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 не. Родне, никад нема да иде до таму да каже нешто толку неверојатно, човече. А зашто е тоа толку неверојатно? Па, Михија, бе, па ти беше на гости вчера кај нас. Па баш затоа. Баш затоа. Кој ти каже дека? Баш затоа. Па, види. Баш да тоа. Бе вчера на гости кај вас? Да. Бе, може да ти кажа дека има врска со мене, која што трае неколку месеци. Абе, да, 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 да. Ама, пред три недели да речеме, не. Пред нешто помалку од три недели. Ете така и текнало, одеднаш да ја прекине. Без никакво објаснување, без ништо да ја прекине. Одеднаш решила да не се јавува више на телефон, да не одговара на пораките. Па затоа и јас... Да, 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 да. Ама тоа се случува, бе, бе, замисли си, замисли си. Јас, незиниот љубовник, сум те натерал тебе да ме викнеш на вечера, па да, бе. Па, бе, па идејата беше моја, не ти текнува? Која идеја? За вечерата, бе, за вечерата! А тоа сум го смислил само за да пробам да ја убедам да не уништува се туку така, без никакво објаснување, да... Одеднаш, абе, Мале, без никакво објаснување, брат! Тоа е толку суро! Абе, доста се, ај, доста, озбилен сум. Ама и јас сум! Јас сам сакам да ти кажам дека... Сакам да ти кажам само дека... Дека нејзината приказна не држи вода. Ништо, ништо повеќе од мојата. Ама не... Ама што... Ама зошто не? Затоа што... Михаил, бе, Михаил, целиот проблем, знаеш од кај произлез? Те видела како љубиш друга на улица. Па може тоа било лага? Откај знаеш? Може тоа било лага? Сакала да ја откаже вечерата? Ами ти кажај, мора више неќе да ме види! Добро бе, добро, окей, окей, окей. Ти го сваќам сценарио. Изгаси ја цигарата, шити се. Изгаси ја, да не чуда. Ти го сваќам сценарио, окей, све е уред. Ама нема врска. Едно. Само сакала да ти кажам... Нема врска, не, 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 не. Нема врска, нема врска. Дека... Нема врска, мислам. Кај бе, родно, мислам, еј, родно, мислам, мислам, каде бе, нема, па де, па со тебе, нема, браве, нема, нема. Може да кажеш одма дека не е бил добар љубовник за жена ти. Еј, види го се, аме, аме, и па уште се смееш. Абе, не, добро, аме, не ми е до смејање, седи, бе, не се јути, бе, седи, седи, ајде, седи, седи, брат, седи. Види, па. Јас само сакам да ти кажам дека низината приказна е неверојатна и дека не држи вода, ништо поише од мојата. Тоа сакам да ти кажам. А ора пази, ора те изневерила, те изневерила. Сам не те изневерил. Не те изневерила, него те излажал. Те излажал. Сакала била повредена. Била повредена, сакала да ти се одмазди. Е, што е лага? Абе да е така. Абе така е, сега ти кажам, така е. Родне никогаш не те изневерил. Ти гарантирам. Ама, па, и ти си, а ти си прав глупца, што си ги признал? Иде човек да лажа. Да лажа. Пази. Сега да се одмазди сега, разбираш. Бива повредена, нака, па. Братче, фала ти, братче. Не, случај нешто, извини. Немој, случајно, да ѝ поверуеш, ако ти кажува дека тоа е вистина. Ова е вистина. Ова е вистината, она лажа. Лажа. Мислам, стварно брат. Фала што ми иде, брат. Што ми ги кажа овие работи, човече. Ја не можам да размишлям више како што треба, човече. Нема за шо. Нема за шо.
стигна. Добро помина во случај да те интересира. Зборувам за мојата презентација пред целата комисија. Што ти рекол? Дадоа позитивно мислење. Ке ти го прифатат проектот? Да, не сомнам. Супер. Честитам. Сега сигурно си задоволна те. Најмногу од се сум истоштена. А ти? Со сад и оставам да лежам тука на каучот да размишлам тоа што ми го каже са Вајле, значи другото све супер, топ. Фала што прашам. Павле? Мо. Добро знаеш дека ти знакажа Кулјопски. Никогаш не сум имала ништо само Кулјопски. Му се Вајле друго ми збориш? Па го измислив. Стварно? Стварно. Е, зошто? Да, што мислиш ти зошто? Па, че си ме лажила? Само што ти го реков тоа. Тешко ми е да ти. А јас ти поверував кога ми рече дека се си измислил. Онаа неверојатна приказна. Не ли рече дека не е вистина? Дека се си измислил. Така беше? Така. Ако добро те разбрав? Епа, еве, исто ти со мене, и јас се измислам. А добро, не мислиш дека е време да почнеме да престанеме да се лажеме еден со друг? Мислев дека лажењето е доказ за љубов. Добро, ве извини, аз грешив. Ај, кажи ми ја вистината. Која вистина? Знаеш ли добро која вистина? Онаа што ми ја каже Сабајле, полудев човек. Орен беше најлошиот ден у живота. Можем да се замислам. Изгледа Михаил наминал да те види. Епа да, има потреба да разговарам со некого. На него му стана појасно зашо ти се понашаше. Така. Ама Роме, знаеш ли што е најинтересно? Не. Па таа женската што си го видел, тоа не било. Стварно? Стварно, бе. Раскинал со неа одавна. Ао, не било. Ти ми кажа, ми кажа. Значи, гледаш, бе, интересно. Што, Павле? Па тоа, шо ден и пол се расправа, се карам, а за ништо? Не е за ништо. Берем си ја кажахме вистината. Чекай се. Тоа било вистина? Руна, шо сакаш да постигнеш сега? Сакаш да ме мачиш, така? Зашо не ме одговариш? Затоа што мислам дека во некој случај е по-добро ништо да не се каже. Така беше, има еден збор за тоа, како беше на врвот на јазикот ми е. А да, се сетив. Од обзирност. Зашто го правиш? Од љубов. Од љубов, ти можеш само да ми направиш една работа, да ми ја кажеш вистината. Сакаш да кажеш дека го бараш ово од мене како доказ дека те сакам? Аре, доста престани, пристани! Значи, не смееш да ми правиш вакви работи. Немаш право да ми правиш вакви работи. Добро. Добро. Сигурен си дека сакаш да знаеш. Стварно сакаш. Сакам. Не гледам никаква причина да идеме толку у детали, ама веќе кога си запнал, тога шеве.
Сето тоа почна пред 6 месеци. Кој? Се деси како гром од ведро небо. Знаеш, јас... Јас бев најизненаден од сите. Никош не помислував дека мене би можело да ми се деси такво нешто. На почетокот давав отпор, Павле. Верувај ми, давав отпор. На кого? Глупава. Смисля дека јас не сум една од таквите жени. Као да тоа значи нешто. Ама беше посилно од мене. Се препуштив. Тоа беше многу болно. Не викам дека беше само болно. Мислам, имаш и убави моменти, ама имаш и многу болни часови. Бев разтргната, Павле, бев раскината. Не знам, некогаш помислував дека и ти се сомневаш, така? Не. Зборувам во минато време, затоа што сега сето тоа е завршено. Ама не, кој бил тој, го познал? Не беше лесно. Сакам да речам да прекинам. Се обидов неколку пати поради чувство на вина. Поради тебе, Павле, ама не знам. Повторно се ногевме, еден со друг секогаш. Кој бил тој? А потоа пред 3 недели. Односно, пред помалку од 3 недели, сватив дека ситуацијата станува невозможна. Не знам. Нешто се скрши. Илузијата. Чувството дека судбината сакала така. Не знам, одеднаш ја согледав безмислеността на целата таа ситуација и успеав да прекинам, Павле. Мораш да ми веруваш, Павле. Погледни ме, Павле, Павле. Те молам, мораш да ми веруваш. Сето тоа е завршено. Се е минато, Павле. Кој бил тој? Ко познал? Да. Кој? Што е важно кој? Не ме кажи ми кој е! Мислам дека дошол лично да ти каже. Михаил. Чекай, кога викаш? Цело он приказна е со Михаил? Чекай, кога викаш? Михаил? Мислиш на мој Михаил? Што помислиш? Знаеш што помислиш? Дека си спиела со мној, со Николовски архитектор. Е, па, злато ме полуда, човек! Ле, љубави! Ле, љубави! Значи, те обожавам, бе, љубави. Те обожавам. Те обожавам. Зошто ме гледаш, Вагер? Љубави! Ја мислам дека ти ќе ми се најутиш, знае дека ќе ми се и дека ќе ми кажеш све, ама не знаеш дека па до таму ќе отидеш, па со мој најбојни другар, па уште, па и сцената ми ја замислуја, ти и Михаил, не! А? Вистина е? Да, вистина е. Не, ти викам дека е вистина. Аха, а ја верувам, па мислам дека ти си го видела со друга, како се љуби на улица. А? Сега не знаеш што да ми кажеш, така? Даме, ла! Са ти, са, ей, Руне, са! Ти ќе ми кажеш сега ова, све е изговор, дека ти не си го видела на улицата, дека тоа све ти било да ја откажеме вечерава, така? Не, вистина е, сварно го Руне, значи, ти сварно ме мислиш дека сум толку глуп или шо е? Не, Павле, уопште не мислам така. Значи, позајаван сум ја нега шо изгледам, да Не, Павле. Стварно го видов како се љуби со друга жена на улица. Да, бе. И затоа реагирав така. Аха. Мислам, поминаа одвај 3 недели. Мислам, 3 недели, откако престанавме да се гледаме. Знам.
Одлуката за тоа беше моја, ама тоа ни најмалку не го менува фактот дека мислам... Еј, три недели, едва и три недели, замисли си, каков гад! Што? Ми се сгади! И тоа што дошол, што прифатил да дојде овде, па јас не мислев дека ќе оди до таму за да ми дојде дома, а тој се лигавеше на жена му пред моји очи, само за да ми спровоцира. Ме лажеш. Ау, тоа ме дволуде. Ти за тоа стана толку нагло веќе. Кога отидам во кујната, тој појде по мене, се обиде да ме полјуби. Му реков дека го видов со друга. Се разбира, тој се преправаше дека не бил тој, дека сум го измешала со некого, дека се уште мене ме сака, дека нема ни една друга во животот. Ама јас знам, Павле, убаво го видов. Поминав со такси покрај него, мислам го познав. Не треба да се однесува со мене, као да сум глупача. Не лажеш ово све, добро. Ама продолжи да лаже. Ако га му реков дека без оглед на тоа дали бил тој, дали не бил тој, тоа уопште не ја менува мојата одлука. Јас повеќе не можев така, Павле, поради тебе, поради чувство на вина, Павле, ми стануваше сето тоа мучно. Дали знаеш тој што направи? Преврте со очите као да... Као да? Као да се лажам во врска со тебе. Као сум многу наивна што мислам дека си ми верен и дека уопште немам никаква причина да осеќам вина. Затоа ти ги поставував сите оние прашања после вечерата. За да дознам дали тој го направи тоа за да ми се одмазди, или затоа што и ти мене ме изневеруваш. Ме заебаш, така? Ај сега, жити све. Сега жити све, значи да ми кажеш дека све ова си го измислила само да ме порече. Окей? Ај да ми кажеш. Родне, со Михај, со мој најбољи другар, па тоа е страшно, веројатно, тоа е, не, тоа е ужасно, родне, ова што ми го збори. И ти мене си ми изневерил, така? Ама тоа нема никаква врска, ме! Ти сваќаш ме какви работи ми кажуваш? Со мој најбољи другар, Павле, те молам, немој, Павле, те молам, немој! Павле! Отвори ја вратата. Павле, отвори ја вратата. Љубов моја, ме слушаш? Па добро, не е вајде дека ми повирува. Павле, се зезав. Па добро, толку си му дала. Павле, отвори ја вратата. Павле, љубов моја, отвори ја вратата. Па добро, добро, дали можеш мене да ме замислиш како ленува со Михајло? Мислам, со Михајло. Јована, па Јована ми е најбољата пријателка. Павле, Павле, љубов моја, отвори ја вратата. Добро, еве. Те молам, размисли. Убаво размисли. Барам од тебе само две минути. Само две минути, само две минути, тоа го барам од тебе, Павле. Па добро, не е вајде дека ми поверува, Павле! Не си спијала со ми? Да се разбира дека не. Ај, закуни се. Жими тебе! Ма тоа приказнава што ми ја раскажа за... Па ја измисли! Па добро, Павле! Па дали веруваш во се што ќе ти каже некој? Зашто ми надпитуваш? Па сваќаш ја ова колко е сурово, бе? Зашто? Зашто? Затоа што ти, синок, ја цела вечер ја помина, палијќи го лажењето. Па утро, цело утро ме лажеш. Бе, не сум те лазал, Роне, не, никад не сум те лаше! А та жена? А бе, нема никаква жена! Не постои никаква жена! Никад не сум бил со неа, што ти е, мислам? Тебе те сакам, бе, љубави. Тебе те сакам, многу те сакам. Мора да ми веруеш. Значи, љубави, мора да ми веруеш, ако сакаш и ја тебе да те верувам. Ти верувам. Стварно? Да. Јасно ми е дека целата таа приказна ја измисли за да... Уствари, зашто? Па да те направам љубоморна. Така е, така е, така е. И да ти покажам, љубави, дека сите овие работи идат право во војна.
Ти верувам, љубов моја. Ти верувам, се разбира дека ти верувам. Епа така, ме љубав. Така. Гледаш колку е поедноставно, кога луѓето ќе си ја кажат вистината. Така, љубави, така. Не треба да измислуваме никакви приказни. Абе какви приказни, бе, љубави? Па ја не кажам за ништо на светот да личиме на оние парови што се лажат меѓу себе. Ника, што ама... не си ја кажува вистината. Така, ама јас си ти не сме такви. Не, бе, како такви. Не сме такви. Ние и подобро заслужуваме. Да, да. Гледаш, многу е поедноставно кога ќе си ја кажеме вистината еден на друг. Така е, така е. А знаеш што е? Зашто е тоа така? Зашто? Затоа што љубовта е чиста. Така? Ти како ми викаше тука? Да сакаш некого треба да бидеш искрен, да му веруваш, така? Да му ја кажуваш само вистината. Целата вистина. И само вистината. И ништо друго освен вистина. Значи родне, мислам као од кошмар да сум изнекол човеч. Сакаш по едно шато бабиче малце да закрепне рогове? Со задоволство. Со задоволство. Ле, како овде, не? Како овде? Роне, нема чиста чаша. Која беше твоја да не знае? Како овде? Како овде? О, што се смеја? Да се сетим на твоето лице, кога ти реков дека сум спиела со Михајло. Па добро, како можеше да поверуваш во такво нешто, мислам? Па не знам, веројатно, појма нема, мислам, малце таму кујна кој отидовте, ама ми стана чудно, ама... Ама види, веројатно, мислам, како ти кажам, човек, после известно време, појма нема ни што е вистина, шо лага. Само има една мала ситница што ми помогна да сватам дека ова што ми го раскажуваш, цело ова е фейк. Ел, ајде да чујам која. Да, има еден мал детаљ што фрла, ти би рекла, сенка врз уверливоста на твојата приказна. Ајде да чујам кој детаљ, Павле. Сакам да? Сакам. Значи, види, Григој, кога сте биле вие у кујин вчера, така? Михаил ти кажал дека ти не треба да чувствуваш вина према мене, затоа што ја наводно не сум ти бил верен. Добро, и што тука не е уверливо? Епа, не можам да кажа така. Стварно, знаеш зашто? Затоа што ја со него никад не сум причал за таа жена у поверење. Мислам, ја можам да зборам со било кој друг. Он вчера малци ми се наљути, али со него, не можам да му кажам за тоа, за од прошлото лето у Банско, никако. А знаеш зашто? Зашто? Од обзирност, веројатно. Од обзирност. Што се смееш така? Ништо? Златичко, е? Што сакаш да ми кажеш? Ништо. Не, сакаш да ми кажеш дека жената со која што никогаш ништо не си имал бил Јована. Тоа сакаш да ми го кажеш? Ало ми се допаѓа колко се трудиш да ми се одмаздиш. Стварно? Да. Знаеш, твоите обиди да бидеш суров, ги доживувам само како знак на љубов, знаеш. Срце си ме злато. Знаеш што? Нели се договоривме? Што? Па дека ќе си ја кажуваме вистината еден. Да. Па дај престани ми што ми казните. Абе, а си премемуваме за нешто друго, така ли? Сакам. Ха, у твоје здравје? Не, у наше здравје. Кипот.
Зошто? Зато што вие двајца сте мои блиски пријатели. И јас не сакам да бидам причина за расправија меѓу вас двајца. Во секој случај такво нешто никогаш нема да се случи за тоа. Дај ме, дечки, дај да разговараме за нешто друго. Тоа никогаш не се знае. Како не се знае? Како не се знае? Се знае. А ќе ти кажам и зошто се знае. Зато што, е, добро, окей, слава, морам да признам, понекогаш може да биде многу напорна, ја обожавам жена. Јас исто така. Мојата жена. Знаеш, родна на луѓето не им се свиѓа кога некој ми ја кажува вистината. А? Мислиш? Сигурен сум во тоа, па ти не знаеш со колку автори си ја оскарувам на почетокот на мојата кариера, само затоа што бев искрен. А? Искрено им кажував што мислам за нивните работи. Не ми кажува. Да, да, да. На крајот, истите тие мене ми беа лути, само затоа што бев искрен и ми ја кажува вистината. Јас сум сигурен дека и таа твоја пријателка за која што ми зборуваше до сега, на крајот тебе ќе ти се налути. Зошто? Затоа што си била искрен. Значи, останува само лагата. Ајде да го наречеме тоа склоност кон чување на тајните. Добро. Одам да го проверам јадењето. Не бе, злато, почекај, еве, јадењето. Не, не се е воле. Што се случи? Не бе, ништо, отиде само да го проверам. Јас не реков нешто. Не, не, не. Помош. Не, седи. Што? Чекай, седи, чекай, чекай. Мислам дека е по-добро. Павле, може е по-добро јас да отидам? Да. Од, да. Сигурен си дека не е нешто? Не бе, не, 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 не. Добро. Ај, одам да видам, веднаш се враќам. Што е? Натната е поради утрешниот состан. Не, не, сериозно те прашувам, се случува нешто? Што се случува? Мислиш дека сум ја нешто? Ба нема шанс. Павле, нема. Зашто? Не овде. Тесалоники. Го обожавам те. Вајде ќе биде исто толку добро како во Банско. И боле ќе биде. Што ќе кажа на родна? Па ништо, дека ќе идам на састанак у Ниш. А, и таа ти поверува? Зашто да не ми поверува, па не, лажа. Лажа. Престани! Зошто? Не овде, непријатно ми е, тука се. Добро, ме, оке, оке. А што прави таму? Појма не, ако вам да видам. Не, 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 седи, седи, реги. Ей! Преска, ти кажам за тоа. Фустанчето. Ти ја кажува вистината. Што се кажува? Вистината. Што беше тоа?